Вообичаено, кога е петок, екипата на телевизија Стар е тука на градскиот пазар. Разговараме со купувачите, затоа што денеска е ден за душница и тие се поделени во своите мислења. Велат дека пазарот за некој е ефтин, за некој е скап, а за некој според она што е со нивниот џеп. Е, сега да ги слушнеме пазарџиите. Што тие коментираат на мислењето на купувачите? Ване Митев, село Василево, струмичко, кој што со години е тука на градскиот пазар. Господине Митев, ваш коментар за размислувањето на купувачите. За едни ефтин, за едни скап, за едни велат колку дозволува џепот. Според вас, како? Па, добро е потрошувачката, сега за некои, како што рековте, што зима голема пензија, не е скапо, а некои со пониска цена, со пониски пензии е скапо. Денеска патлиџанот беше 70 денари. Компирот е 40 денари, пиперот 100 денари, прва класа. Има кацреши 100 денари беа. Добар беше побарувачката. Да, денеска е задушница, што бара повеќе купувачите? Повеќе цреши се зимаше и патлиџанче. Што е со останатите, да речеме, пиперките, дали тие со цената ја рековте, да, меѓутоа дали таа варира или? Цената е 100 денари од кило. Помалку беше интересот, но секој сака да си зема. Да, во однос на минатиот петок, дали е тоа повеќе, помалку, како? Пониски цени се денеска. Аха. Како благиот, лутиот, исти цени или? Ма, лутиот е 80 денари, до 100 денари. А што благиот е 100 денари, да кажеме, да. Ама секој си зема по 1 кило, да кажеме. А патлиџанот беше некни 100 денари, сега е 70 денари. Да, што е со компиров? Гледам убав сочен компир. Па, секој си зима по 1-2 кила од компир. Црешите уште овие се останат? Да, црешите денеска и затоа 100 денари. Да. Добар е потрошувачка. Добро, благодарам. Секој спрема, да, џебот си зима за да има за цела недела. Благодарам. Еве го слушнавте и коментарот на пазарџиите, значи се уште имате време. Можете да дојдете, да се снабдите со она што ви е потребно, затоа што денеска задушница, според она што го пишува Светото писмо, започнува да се одбележува веќе попладне, петок попладне и сабота предпладне. Значи, се уште имате време да дојдете тука и да земете она што ви е потребно.